Ole Rutt er kreatie na opse i kfor. Toj se koga shoperira vo tugio dvor. Vo slučaj na opasnost se krije kaj stasa. A ako je epten gusto, može i pod masa. Švalerska je maka luge, teška pregolema. Votok krevet, tuge žena i večna dilema. Da li mažot nezin doma, porano ke stasa. Dal ke mora gol da skoka, pak to je od terasa. Работниот век швалерски секогаш е краток, па затоа тој си бара швалерски додаток. Јас сум швалер прва класа, загрејан до даска, можам да се оладам само на Аляска. Швалерска е мака луѓе, тешка преголема. Во тук кревет туѓа жена и вечна дилема. Дали мажот нејзин дома порано ке стаса. Дал ке мора гол да скока, пак тој од тераса. Швалерска е мака луѓе, тешка преголема. Во тук кревет туѓа жена и вечна дилема. Дали мажот нејзин дома порано ке стаса. Дал ке мора гол да скока,